Комитетот на Обединетите нации за правата на децата на 16 јануари 2014 година ги сослуша високите претставници на Ватикан во врска со сексуалната злоупотреба на илјадници деца од страна на католички свештеници. За прв пат во историјата, Светата столица јавно се бранеше за овој глобален скандал. Само во САД, досега на име одштета, се исплатени 3 милијарди долари, а преку 400 свештеници се исклучени од католичката црква. Хуморот кој следува не е наменет да исмева, туку да предупреди и да укаже на девијациите. Предаторите демнат насекаде околу нас. Стендап комедијата е соочување со вистината. Дами и господа, Ефтим Трајчов Ѓаурски и Бојан Велевски. Шо е, незгодно да не е? Па од мало го знам. И многу го сакам. Како свое дете си го сакам, многу го сакам. Уствари, повише од свое дете. Ја, на пример, не познавам кардинал што не сака деца, пример. Да. Еве, гледам, уапсиле 400, кај дај уште 400 ќе се појават што сакаат деца, кардинали. Тие не да ги сакаат, тие да се заљубени у нив, разбираш? Да, да, така си е. Баш ка кардинал, кога ќе се дотера вака, па капа, па мантија, па и микрофонче, кога ќе му даат, вака. Па нема дете што не му се свиѓа, бе. Не, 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 све. И, не, знаеш што? На нив е интересно. Абе, шо им е интересно, види колку си смешен со таа униформа, ти интересно. Посмешен си од македонски џандар, ебате, не ме заебавај. Е, гледаш, нели му е смешна униформата? Нели му е смешна униформата? Па да чувај, добре. Не, дај го, дај го, дај го, ајде да се загрееме малку. Па сад, види, тебе ти е смешно. Па смешно си. На децата е интересно. Е, што им е интересно? Знаеш колку е интересно? Е, абе, не си свесен. Па ова капата колку е интересно. Е, што? Е, да. Абе, цело време играт си со капата, разбираш? Така, и ме заебават. Што те заебават? Кој носи капа, куро да ме лапа. И ја лапам, што ќе правам? Абе, деца па ти сега, не можеш така да ги оставиш, па квичат, плачат. Не можеш така. Искушенија, чедо. Така си е, попе, чоче, како да се вика. Баш ка, имам едно жезло. Кај, чекај малце, тоа жезлото. Е. Нели ти се плашат од тоа жезлото? Па ја не ги тепам, де. Е, не ги тепаш сега, мене ќе ми расправаш сега. Не ги тепам. Не ги така тепам, ти како што си мислиш. Малце показно. Теп, теп, теп. А види, ја колку што знам, ќотекот од рајот излезе. А не, за излавање од мене излава од под мантијата, тоа што. Од таму ли излава? Тоа е, уствари, па, тоа е третата работа. Што е третата работа? Мантијата. Што мантијата? Многу ја сакат мантијата. И многу е практично, децата играт си таму миш дупка. Што си играт? Миш дупка. Абе, миш дупка знаат у Штип, Тркање и Моротви. Кажи цуе цела Македонија да знае што е миш дупка. Тоа ти е педерски назив за криинка, вие у Скопје го викате тука. А, бе, о, бе, миш и дупка било тоа, бе. А, тоа ти е уствари кога едниот му брца у другиот на дупката, другиот мижи. А, така кажи, сега ми е појасно што е. Разбираш? Многу конкретен назив за миш дупка. Многу, многу, многу. И ти викам, значи, тука баш како е најсигурно место и ово. Кога се кријат, ми е криен. Не, сега ќе ви кажам. Ово е свето место. Тука, да. Значи, под мантијата свето место, тука и тука е, најверојатно е светиот грал. Абе сега и грал не е грал, ќе си најде играчка детето сега. Шо е? Па не, па ја возбудам се. Значи, детето влезе, ќе фале ме, тој данк. Не, бе, сега, ќе си најде нешто незгодно ми го ќе напишеш данк. Незгодно, ама и на 400 кардинали незгодно, е па данк направи и на нив. Не, не, не. Викаш таму е, види. Шо? Тука е играчката? Да. Само да не ти е кинеска играчката. Тие кинеските играчки чат пат работат, чат пат не работат. Не че да навлагам. Башка, знаеш, тие кинеските играчки озрачени се. Е, па да, бе. Озрачена ти е играчката, осеќам. Да, бе, да. Шо? Бе, зрачи. Што збориш, бе? Абе, света играчка е тоа. Е, па чим е света, мора да зрачи. Од неа лек тече. Ај, што збориш? Лековита е. Леко, чекај да видам, ај, чекај да видам, чекај. Да, да. Тука ли е миш дупката? Да, ајде. Чекај, чекај, чекај. Оди, оди, оди. О, о! Еден, два, три, четири, пет. Чек, чек, чек. Ајде. Нема го детето. Еден, два, три, четири, пет, шест, девет, 11, 3, 4, 5, 10, 98, 99, 100! Кој е пред мене, кој е после мене, пул не играм. Бива ли го? Стварно тече, бе, овој, лековита играчка била, бе, не сум знаел, ова свештеници, бе, лечат све живо и диво, бе, не сум знаел, бе. Да, да. Браво, браво. Оче, да. Иди малце понастрана. Како не ти е срам, оче? Да го пикаш детето таму. Него, оно само се пика, шо ја? Оче, мало дете сум, бе, оче. Нели ти е грев малце? Шо? Мало дете сум. Он четврто оделение мал бил. Уствари, по ново пето оделение. Начукал 10 години у газо, мал бил. Ти, оче, ќе ми простиш сега на изразот малце. Простено дека ти од мене, од Бога не знам. Фала ти. Ти, оче, ти си ненормален, бе, брат. Абе, ти си ненормален, бе. Каков кардинал си ти? Ти, овој 100% има некоја тетоважа, таков кардинал е некој. Па има, бе, шо? Кај ти Шо се чудиш, бе, имам тетоважа тука под папуко. И шо тетоважа? Па текст. Шо текст? Има текст, пишува да се чува подалеку од дофат на деца. И стрелка има надоле. Аха. А тоа дофатот шо ти е тамо? Е. Е, кога го користиш дофатот. Аха. Дали има потреба од надзор од родител или старател? Дали е по радиодифузија, мислам? Значи, се си е запазено, детето е под мојот надзор. Чекај да видам. Значи, он надзира, детето е под надзорот. Кај ти надзира? Кога ќе видам вака од кај, да, тачно му доаѓа детето под надзорот, а старател кој е? А ја вака старо делувам и старател ја, може би као старател да, не е страшно. Значи, од радиодифузија ич да не берат гајле. Значи, ич да не се секират, на крај на детето и фискална му даваме. Шо бе фискална? Шо фискална? Па, нели знаеш? А, па може ќе му се најде. Ќе му се најде, сега има наградна игра. Наградната игра се вика Фискална во рака, дете за рака. А, добро, добро, слушај. Добро, добро. Еве сега чекај да ти кажам, овој пликот. Е. И јас си носам, чекај сега, по ја колку што знам, за да пратиш еден плик за оваа награда. Јави се. А? Некој му звони телефон. Не, нека се јави слободно, ќе почекам. Кој? Кај звони? Не е битно. Да не те бара кардиналот. Еј, слушај, ако те бара кардиналот, е бара. Пресвети кардинале. Слушај, ја колку што знам, за да пратиш еден плик треба 20 фискални. 20. Е, сега, за 20 фискални, 20 пати ли го враќаш детето? Не, ја еднаш кога го викнам, детето 20 пати си дојде. А, па, он после пуни кај тебе три-четири плика. Не, ама, е, они за играт се разбираш. Ај, види го пликот. Таман ли е? Не, бе, не, шо е воа, бе? Па плико. Кој плико, бе? Воа не ти е стандардно плико. Е, шо бе, мора ли да е стандардно плико? Си има стандардно плико со назнака. Значи, треба да има назнака, за наградна игра, пронајди ја играчката. Тука ли е играчката? Да. А, добро. А, ау, да, бе, имаше еден министер, објаснуваше, бе, на телевизија, бе. Да, бе, сега за Америка кидал, разбрав. Имаше еден министер на пресконференција. Фискална политика. Да, за фискална политика. Искача на пресконференција, таа пресконференцијата му беше као, овој, кулинарска емисија. И вака вика: „Го земаме пликото, го отвараме“, не заебај, ја па викам така ќе биде пликово. „Го отвараме и за фискалниве сметки ко за јајца збори. Земаме 20 фискални сметки, не дај Боже поише, мислам, не е рецептата тоа. Ги земаме 20 фискални сметки, ги ставаме внатре во пликото, лижеме, нели, по дома и секаде. Малче маслиново масло. Масло, промешуваме и праќаме.“ Праќаш? Е, праќаш на адресата, само адресата ја немам. Како ја немаш адресата? Ја немам адресата. Не ја памтам. Он ја кажа да ја, ама не ја памтам адресата. Запиши си. А, памтам, кажи сега. Ќе памтиш? Да. Пиши. Уствари, памти. Памти. Кај кардиналот без број. Добро. Втора врата лево, улези, не тропај, чекам те таму сум. Многу јака ти е адресата на моја мајка. Конкретна ти е, знаеш, не можеш да ја промашиш. Знае да те насочи. Добро, бе. Разбираш? А, кажи ми, оваа функцијата доживотна ли ти е тебе? Доживотна. Значи и со животни работиш. Па имам еден коњ, јас сум до коњот, значи до животното. Добро, значи чим ти е доживотна функцијата, ти бе си доживотен педер, да моја мајка. Не греши душа. Де бе? Тоа е геј. Геј. Прости ти, прости ми, оче. Просто нека ти од мене, од Бога не знам. Три пати. Немој, бе, кој? Па ја така. Толку ли згреши да моја мајка ти? Ја кога беше кардинал. Добро. Разбираш, грешија работата. Аман бе. Кардинална грешка. Не ми ти да правиш истата кардинална грешка. Абе, бил кардинал. Абе, каков кардинал, брат? Ти си као велики брат со жезло да ти имам. Каков кардинал? Види каков си. Велики брат си ист. Шо е велики, велики е. А и браќа многу сакаш. И браќа имам. Така да прав си. Прав е, прав е. Че е прав. Да, да, да. Че е мој. А кажи ми, таму кај вас имате ли исповедолница? Види, ние измислиме исповедолницата. Од кај нас потекнува. Од кај вас ли измислија таа исповедолница, бе? Е, па, нема поглупа работа. Е, па, абе, децата за играца треба да ги караш. Е, треба. Но викаш, пушти тоа од раците! Пушти тоа од раците! Ќе те скара после ти да. И шо им правите исповедолница? Као ги позиваш у исповедолница? Па не знам, најобично, што знам. Велики кардинал пресвето позива све укучане под 18 у исповедолница. И таму ти доаѓаат овие сите што ти се. А и екзорцизам правиш ли? И има некои мачат ги зли духови. Зли духови. Да. Тука, тука, тука. Да. Let yourself, your soul, let be saved. Духовите доле, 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 тука. Оле, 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 тука, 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 тука. Ќе ги молам овие смрдливите духови да ја напуштат салата. Така, бе, све лечите да му, мај. Све, све. Све си е тоа по прописи, кога ти кажа, ако сакаш, може да се такнеме тука. Да. In front of 2000 people, at универзална сала. Абе, го гледам тамо треска глупости по интернет, бе. Дали се читаш ти, кардинале, шо збориш по интернет, те читам. Ја немам потреба да читам, мене од Бога ми кажа. Искача тамо на пресконференција, вика, интернетот бил дар од Бога. Бог да чува и да брани. Чекај, чува и да брани, од туку тоа страна. Па дар од Бога е, бе. Каков дар од Бога е тоа што касни 2000 години да те, мај? Тоа ти е исто као денес да ти е имен ден тебе. А ми е. Као што му е имен ден, Свети Евтими. О, но. Као што ти е имен ден, Да. И као што му е на Тонецот роден ден денеска, пример. Абе, се педери се собраме. Абе, па смајк. Фала за името, стварно ми е име. На многу убав ден ти е имево, е. И сега, пример, денес ти е имен ден, Добро. А ја да ти донесам вино после 2000 години да ти јам. Тоа ти е дар од Бога. Па старо вино. Што сакаш? Е, таму, мај. Како? Абе, сега ќе ти кажам. Ај, влечеш ме за јазик, ќе ти кажам. Са среќа што не е нешто друго да му, мај. Значи, Исус, кога одеше по земјата, он даде го даро интернето на сите нас. Ама ние го криеме у тајност, разбираш ли? Што 2000 години чувавте интернет у тајност? Едвај го дочуваме 2000 години. Што збориш? Што има? Е, ај, добро, ај. Замисли. Замислувам. Не, не, еве, например, замислите да не го чувавме у тајност интернетот, да кажевме, е, шо тајна вечер ќе беше тоа? Е, стварно бе, шо Не, е, одговори, шо тајна вечер ќе, сите ќе се испотагираат таму. Не, тамо Исус стана. Ај, замисли ги. Замисли ги. Е, Исус стана и рече: „Драги апостоли пресвети, да не ве бројам сите, многу сте. Вечерва нека нема светлина во вашите светли iPhone, Samsung и Galaxy.“ И А, така, ами, BlackBerry. И BlackBerry. И добро, ај сега, овие нема се тагираат, ама има еден курнас со муда. Еден муда, јуда со буда, муда. Он најоптички кабел користи, така. Најкурнас од сите. И така ќе се тагира, и така ќе се слика, разбираш? Ќе ги сликне сите педерски. Педерски, педерска работа! Так, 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 так. Не педерска работа. И пази, у ХД. На него му е телефон у ХД и после Леонардо ќе сликал таму тајна вечер. Абе, како Бегај, да, мани да, ми се. Во у 3D он ќе го слика сликата. Разбираш? И ќе се тагира и тука сите ќе ги тагира. Сите. Перо, Петар, Јоцо, Јосиф, Ѓорѓи, Џоле, сите ќе ги тагира. Сите и ќе пише по сликата „At Jesus Home“. И ќе пише текст: „Само што јадеме.“ Не, не. Извини, молим те. Разбираш ли? И тука одоздоле одма коментар вај Буда што е со мешето. Он многу по јадењето дека. Разбираш ли? Абе, педери, што не викате? Пак јадете ориз, а не ме викнавте, а? Е, какви педери сте. Или ќе се јави Мах Мухамед Ал Мухамед. Е. Ќе се јави Мухамед и ќе рече: „Ако гнетите свинско. Гнетете свинско, ако после хоре сте, оно, Ќе видите после 2000 години. Да, да, после 2000 години. Ако. Или, например, одоздоле па овие следбениците што се лајкови, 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 лајкови. Што се лижат сите, сите што се лижат тие. Срце, кише, На здравје, нека ви е. Нека е зарно за убаво. Да, и Исус ќе пише еден коментар за човекот, незгодно ќе пише: „Фала.“ И ќе се насмее и овие што се лижат, значи, те одма сите лајкови, така, така, така. Абе, од такви педери пропадна држава. Ево, Така и до ден денеска пропаѓа. Пропаѓа, да. До ден ќе пропаѓа. Додека па не до Исус. Е. Или па, на пример, замисли кога го носел крстот Исус, да имало интернет. Е, замислите го ова. Е, и сега ја, на пример, го носам, и го носи крстот. Сега, не, не, сега ги има тие новите, feeling. Feeling. Так, го ставил крстот. И што ќе пише? И се тагал feeling exhausted. И со крстот вака. Оди. Разбираш? Еличе. И земал тоа крстот, го ставил вака и оди се натака, оди, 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 и едно време вика, го земал телефонот, вика, чека да се сликнам, да е баси мајка, да не може, да не може се фатам убаво. И тука другар му Тони, римјанинот. Другарчињето што му се од Рим, тие. Држи. Тони, ај ако сакаш, брат, молим те. Како се, добро ли е? Добро, добро. Кажи. Само крсто погоре, малце. Де, уште погоре. Диги, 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 диги. Диги крсто. Чекај да се наспијам убаво, чекај. Држи така. Е, да, е. Смееш ли се? Да, exhausted, exhausted feeling. Е, готово! Е, фала ти, Тони. Фала ти, Тони, и тера натака. И пише по сликата, ја го ја ридо, гледа се. Уште малку таму сум. Па нема смисла сега, задњи ден му е на човекот, вика, да се тагнам, не. До сега издржа и воа ќе го издржа. Да. Па, а мајка му одозгора гледа, вика, сине, коментира одма, так, так, сине, оди си дома, ќе испонастиреш. Шо правиш таму со Не може, мамо, тешко е ово. Знаеш, па татко му одозгора, он, сега има и он watching, нели, демек, шо гледаме на Facebook, ставаш watching, и одозгора вика watching crucifixion of my son, тагирано, live? Live streaming, тагирано from the sky. И го гледа син му, демек. By Мел Гибсон. Не иде. Не иде. Со какво да ти кажам дека не иде? Или, на пример, Мојсеј, вај шо е. Твој сеј. Е, замисли го. Мојсеј пред морето. Застанал, сликал слика и пишал слика, ја ме ја пред морето. Покупачи. После 15 минути, ја само што го раздели морето. После 15 минути, ја и рибите се гледат. Со едната рака го деле морето, разбираш ли, со другата слика. И едно време падне му iPhone-от, пш, цело море. Цело море, тука луѓе се дават. Да, се, овај па, и па морето се поделило, опа. И вика, извинете, па, и цело време, пш, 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 ја. И едно време таман ќе се намести, со едно, вака со раката слика таму, снима народ тука, толпа, одат, минуваат покрај море, нели, средината, и доаѓа, пошто сега многу гужва, и доаѓа еден џандар македонски тука со так со бркови со стомак и у такво флуоресцентно, ме разбираш? И доаѓа и, нели, сега. А, да, ред да створи. Ред да направи сега, нели? И сите ги пушта, пошто, нели, вода, море, едно друго, сите ги пушта само на ромите. А, ако сакаш, малце ти понастрана. Ако сакаш, малце ти понастрана. Да, не, ќе ме пушта, не си. Демек забрането е, нешто по базени по такви работи. Не ги пушта ти, сега он тука не ги пушта. Не, чекај. Ромите и кучињата. Да, ромите и кучињата малку понастрана, се извинуваме, да. Уште не сменија тоа, така. Па така си е, у аквапаркот е така, не знам дали знаете. Разбираш. Или па, на пример, Ева Марија, Дева Марија. Мајка му. Мајка му. Или сега модерно е, а се роди детето, одма слака слика од ова. Уште неродено, да бе. На Фейсбук. И држи го детето, разбираш, и сликата, так, так. И одоздоле коментари. Ева! Ама од каде ова дете, бе? Прашалници, так, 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 разбираш. Е, нели, не беше трудна, шо? Одека? Абе, ни маш, ни швалер, шо е работата, бе? Абе, од кај дете, па ќе почнат да ја оговараат, да ја оговараат. А она ќе се правда. Абе, не бе, ја, бе, од поленот, од ова, од она гром утри тука, по ова, бе, кај шо, кај ќе знае девојчето? Е, не, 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 нормална работа. Не, види, сва среќа што сте го зачувале тоа интернетот, иначе ќе сте направиле кардинална грешка, очи. Едвај, очи, да ти кажам. Браво. Значи, едвај го спасиме тоа. Така си е. Не разбират, бе, луѓето, бе, не разбират. Еј, гледам ги, осеќам и не се, знаеш, они смеат се, ама не, незгодно е, разбираш? Не сваќате. Значи, не може да разберете. Значи, ово не е флиртување, ово е љубов. На штипски е љубов, може и љубов да е. Може и љубов да е. Значи, тоа е, або, значи, они сакаат турска серија од нашата љубов да направат. Ама дека испозатвори, овие нема глумци више. Нема, нема више, да. Сакаш да го покажеме? Сега да им го покажеме? Да. Абе, ладно е да те. Абе, што да им покажеме? Семејниот албум, што ни е? Ајде, ајде го видиме семејниот албум. Кардиналот.